Драги сограѓани, почитувани дами и господа, почитувам председателя на ВМРО ДБР, господин Никола Груевски. Добро вечер и добродадате в Общата Карвенци. Общата Карвенци, во изминатите 4 години, е типичен пример како работи Зоран Минов и како работи ВМРО ДБР на чело со Никола Груевски. Не сакам да повторам што се е направено и колку е изградено, зашто вие самите знаете како беше пред 4 години, како е и сега. Најважно за секој градоначалник е кон крајот на мандатот да се срти позади себе и да види што е направил, што сработил и како неговото работење влијаело на развојот на општината. Мандатот ми го дадовте вие, граѓаните, зашто имам јасна визија за Едината на Карвенци, напишена во вид на развојна програма. Со гордост и чист образ стојам пред вас и тврдам дека над 90% од таа програма ја исполни успешно, имплементирав 183 проекти, при што се вложени средства во износ од 290.855.905 денари или 4.721.722.000 евра. Изградени се 40 км патишта, од кои 20 км земени патишта и 20 км асфалтирани патишта, при што се инвестирани 1.601.301 евра. За да се креира развој, мора да се вложува во програмата водоснабдување и одбедување на отпадни води. Овде се реализирани 9 проекти, инвестирано вкупно 722.814 од делот урбано уредување, реализирани се 23 проекти, инвестирано е 216.633 евра. Од областта на образованието, реализирани се 17 проекти, инвестирано е вкупно 310.000 евра. Овие средства се наменети за подобрување на училищата инфраструктура и урбано уредување на училищата дворове. Од областта на социалната и детската заштита, реализирани се 8 проекти, инвестирано е вкупно 245.000 евра. Овие пари се потрошени за изградба на објект детска градинка и партнерно уредување и оградување на истата. Од областта на спортот реализирани се 11 проекти, инвестирано е вкупно 197.340.000 евра. Почитувани, само на ваков начин се сака Општина Карвенци, само со инвестиции и подобрување на животните услови се оди напред. Поради ова, што досега го кажам, мислам дека имам кредибилитет од вас, граѓаните, да барам нов мандат. Мислам дека мојата посветеност и непосреден контакт со сите жители на Општина Карвенци ми дава за право да мислам дека сум во предност пред мојот кандидат од СДСМ. За разлика од нив, што само напразно ветува, јас позади мене имам остварено голем број на докази за начинот на кој сум ја водил Општината и на ист таков начин планирам и во иднина да ја развивам истата. Секако, доколку вие ми го дадете тоа право. Во иднина планирам да се продолжи и интензивира изработката на урбанистичките планови во населените места Долни Балван, Крупиште, Радање, Аргуница, Гојзак, Црвулево и Вртешка, што е од огромна важност за урбанизација на Община Карвенци. На барање на потенциалните инвеститори, Общината ќе изврши урбанизација и на нови локации за индустријски зони, пред се за лесна и незагадувачка индустрија. За реализација на проектот ќе извршиме комплетна промоција на заинтересирани инвеститори и можноста за изградба на индустријски капацитети. Голем дел од енергијата ќе насочиме кон изградба на прочистувачна станица, филтер станица, со што ќе се елиминира недостатокот од квалитетна вода за водоснабдување преку глобот на нова количина на вода од хидросистема Златовица, пречистување на истата и транспорт до постојните резервари. Проектот ги опфаќа населените места Карвенци, Таринци, Нов Караван, Долни Балван, Крупиште, Радање, Аргуница, Козјак, Црвулево, купно 3300 жители. Со можност за пообразување и на Горни Балван, Долно Трогрици, Горно Трогрици, Батање и наслабата Ванчо Пеки. Кога сме кај проектите од областта на водоснабдителните и канализационни системи, сакам да го најавам проектот регионален водоводен систем Пашковица, со кој ќе се создадат услови за квалитетно водоснабдување на населените места Калузлија, Кепечеглија, Юнозлија, Ебеплија, Парналија и Вртешка. Почитувани, свесен сум за сите мои можности и знам што се можам да направам заедно со администрацијата од Општина Карвенци. Затоа дозволете ми да продолжам да го креирам позитивниот тренд на развојот на Општината. Дозволете ми да продолжам да ги користам максимално сите домашни и европски фондови
да градам школи, патишта и друга инфраструктура за наше по-добро утре. Само со вашиот глас ќе можем да се борам за нови фирми во индустријските зони. Само со вашиот глас ќе можем да барам повисоки субвенции во земјоделието. Само со ваша помош ќе можем успешно да ги завршам започнатите проекти како што се уредување на речното корито на Колечка река во селото Карвенци, зелен пазар во селото Карвенци, дом на културата во селото Карвенци и многу други. Затоа во недела излезете и гласате за проверена опција. Гласате за дела, гласате за Зоро Минов. Со заокружување на бројот 13, гласате за заокружување на еден веќе започнат циклус на трансфер на нашата општина, од рурална во општина во развој. Не верувајте на се што ќе слушнете, не верувајте на сите сладки зборови на СДСР. Ве молам, тие лажни ветувања ги слушаме го изминативе 25 години. Најсигурно е оно што веќе е докажено и проверено, а тоа е опцијата ВМРО-ДПМНЕ и Зоро Минов. Да живе!